Страф, заробеност, малтретирање, терор. 81 година откако борците од 42-та и 50-та Народно-ослободителна дивизија на македонската војска и 16-та македонска бригада ја донесоа слободата на скопјани, по тешки борби со фашистичкиот окупатор. Председателот на градскиот одбор на Сојуз на борци вели дека ова е второ раѓање на Скопје во една слободна и демократска земја. Потенцира дека оваа слобода никој не му ја донел на Скопје, туку многу млади луѓе го жртвувале својот живот за овој град. Скопје е центарот кај што помнина многу работи и добри и лоши. Постарите паметат, помладите треба да учат за тоа, да го спомнуват, али да не го заборават, затоа што Скопје е престолнината на Република Македонија. Почнувајќи од терори, убиства, малтретирање на народот, на младите, старите, без слобода, со страв патување по улиците и излегување, Скопје го донесоне до еден слободен град од европски тип. Турбулентните моменти од тој период и до ден денеска се врежани. Има предци наши што загинале за време на војната, а има и што биле преселени од Кавадарскиот крај тука, што исто испатиле пред да се ослободи, ослободувањето на градот Скопје. Ослободувањето од денеска перспектива го доживувам величенствено, бидејќи навистина мора овој датум да го цениме, затоа што илјадници животи се положени за ваквиот светол датум. Скопјани биле сведоци на борбите кои се воделе на Илинданска, кај главната пошта, офицерскиот дом, Народната банка, старата железничка станица. Скопје е символ за солидарност. Ако Скопје сме ние, дали низ времињата изгубивме солидарноста? Се доживеали катарзата? Скопје е симбиоза од различности, старата и современата, символ на духот, на слободата, на културата. Луѓето, објектите, спомените. Секое нешто со свое значење и минато. Денеска Скопје е ослободено, но дали е заробено од разочараност? Денеска Скопје е толку прљаво, нечисто, нема никаква култура, додека порано, за разлика јако ме в дете, беше многу подруго. Порано мене ми било поинтересантно, позабавно, повише се дружевме. Каде се излегуваше порано во Скопје? Па порано искачавме ние обично во трговски центар и на Кеј. Пред Ванила се собираме. Трговски пред Ванила, ако памтите, Турис и Касандра. Искачавме на Корзо, трговски, кога го отворија 74-та година, може 20 години. Сите средни школи се собиравме, се дружевме со сите. Ванила, Корзото исто си беше, Кеот, покасно, ама ајде, Кеот исто. Имаше кај да се движиме, да се дружиме, да се запознаваме. Ослободувањето на Скопје била сложена операција. Над 400 лица го жртвувале својот живот за слободно Скопје. На 13 ноември 1944 година знамето гордо се веело и гласно ечела пораката: Скопје е ослободено.